на чест. Мора да кажам дека ова 2013 е јубилејна година за Евроколедж, значи ние славиме 10 години. Ние сме формирани на еден убав ден, на 11 ноември 2003. И следствено на тоа оваа година ќе славиме, значи ако гласате за наредна година ќе биде изборот многу стеснет во однос на Евроколедж, бидејќи ние планираме толку многу активности со кои ќе сакаме да докажеме дека еве Куманово после 10 години има високо образование и дека Евроколедж заслужува не само на ниво на Македонија, него во пошироки рамки да биде третиран соодветно на што ние го представуваме. Некаде во есен планираме голема научна конференција на која се надевам дека ќе бидат присутни и доста луѓе од општина Куманово. Ние на општина Куманово сакаме да направиме еден предлог програма за начин на кој може да се реализираат некои економски активности, бидејќи тоа е она што ние го работиме, а имаме научен потенцијал од преку 30 доктори на науки и сакаме тоа да конечно го ставиме во, нели, во служба и на оваа општина каде што постоиме и каде што еве имаме и поддршка. Од друга страна, за самата свечена академија планираме да доведеме 20-тина реномирани гости од странство, значи академици, професори од универзитети, разни луѓе кои, еве, ќе кажат самите тие што мислат за Евроколедж. За нас е сепак најважна од сите награди што ги добиваме ова овде, бидејќи ние сепак постоиме ради Кумановци, го правиме ова во Куманово, одлучивме да не се преселиме на друго место и се надевам дека во наредните години што ќе следат Евроколедж ќе покаже, ќе докаже и ќе го оправда ова поверение што, нели, луѓето го даваат од